гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, најдоброто од чајникот на природата. Водиме рефренот. Ако ние сме беше сите, како ја сега сам тоа пеја? А, види, сега, не е тука Столев, Столев Шишкарев и останати. Мораме, ние мораме да доловиме. Тоа хеви метал ли е, рап ли е, не ја знаеме ние кој е ова. Чекај, значи, ти сега правиш да јас си одам од Македонија, ни вардар. Аплоз за Тимур Дибиров! Маса храброст! Ајде да чуеме! Знаеш ли ти, вдоль ночних дорог, слабо сиком, не жалея ног, сердце ее теперь в твоих руках, не потирай его и не сломай. Ha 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 ha!